Вака, јавната седница почна наизад после неколку месеци. Специјалното јавно обвинителство се појави и судијата известител го реферираше предметот на вистина на честен и објективен начин, затоа што ги посочи сите жалбени наводи и пропусти на кои се повикува одбраната во првостепената поставка. Понатаму следуваат адвокатите и обвинетите да ги образложат жалбите и специјалното јавно обвинителство да го даде своето мислење по однос на жалбите. Што очекувате? Како мислите дека ќе се приведе специјалното јавно обвинителство? Не знам, тоа можат они да ви кажат што ние очекуваме со оглед на предметот дека би требало да се укине пресудата затоа што има навистина многу повреди и суштествени и погрешно тврдена фактичка состојба. Основно е повредено правото на одбрана. Нас не ни беше доставена ни првостепената пресуда од судечкиот судија. Можете да замислите како траело тоа и како се одвивало судењето. Но оно што е најинтересно, во суштината е дека се одавале информации за определени луѓе, партиски функционери и други лица на странски обавештајни служби. Во ситуација кога нашето МВР има германски компјутери, америчка помош и сето тоа, луѓе, тие информации се достапни на сите буквално, а најголемиот дел од информациите за кои оперира обвинителството се достапни на интернет. Од јавен карактер? Од јавен карактер се, особено досијата за Богдановски и другите. Така да се ова што го пишува првостепениот суд во својата пресуда е срамно и очигледно дека е необјективно. Дека постои причина за ваквата пресуда. Од 45.4 колку очекувате да се прифатат, ако може, Не можам такво нешто да ви кажам. Не е овде бројка, овде се луѓе во прашање и мислам дека за секој поединечно треба многу внимателно да се разгледа доказниот материјал. А што би можело да зависи, можеби, до тоа враќање? Доказниот материјал и од прифаќањето на она што значи повреда на права на одбрана и неизведување на доказите во текот на првостепената постапка. Сами бевте свесни дека пола од предметот вие не знаете, затоа што не бевте внатре. Беше исклучена јавноста и се случуваше свашта во судница. Така е, градите одбраните ли врз основа на ова што го кажавте со конкретните докази? И со конкретни докази, а и правото на одбрана, што е законска обврска на судот да овозможи одбрана на обвинетите. Не беше овозможено. Зошто не барате влагање за да направите увидна пресуда за да се немаме потреба на пресуда, одамна сме ги поднеле жалбите, така да... А на што се пожалихте, се не рекавте дека немавте право на... Не ја добивме жалбата, тоа е срамно, но имавме информации, земавме од колегите пресуда. Се жалевме конкретно, еве, и ќе ви кажам, дека таму каде што е настан за Диневски, дека преку Маријан Ефремов проверувал лице во Црна Гора, е настан кој се случил за братот на Александар Маленко поради алиментација и се бара како податоци на лице од детективска агенција, каде што Александар Диневски е газда на детективската агенција. Што повеќе да ви кажам? Не за Богдановски.